Почитувани пријатели на гурманските приказни покрај малите екрани. Еве уште едно утро, уште едно ново расположение да раскажеме една гурманска приказна и нормално да приготвиме еден гурмански рецепт. Ние се наоѓаме и ова утро во ресторанот Имес во Скопската населба, односно општина Карпош, каде што во нивната кујна ќе готвиме навистина едно прекрасно и ексклузивно јадење. И да не должам многу, пиејќи го ова утринско кафе, веднаш по неговото завршување, значи по испивањето на кафето, јас се селам во кујна. Драги мои пријатели, еве не повторно и ова утро во кујната, како што кажав, во најавата на ресторанот Имес. И веројатно овој кадар ви дала една слика која што денеска ќе ви биде навистина интересно изненадување. Нашите домаќини, како што видовте во најавата, во самиот дел, оној кога го пијам утринското кафе, значи во самиот ресторан, покрај оној прекрасен аквариум со риби, ни приготвија навистина едно изненадување. Значи, можете да видите дека овој краб кој што го фативме во нивниот двор, во нивниот мал базен, еве го и тука и Тони повторно и ово утро со нас, значи главниот готвач на ресторанот Имес, е навистина прекрасен. Тука имам едно крапче, можам ја да кажам цирка 3 кила, цирка 3 кила, можат гледачите да го видат. Видовте како го фаќаме, буквално го извадивме од вода, го оставивме малку да одлежи, нели пред скара се остава да одлежи, од една проста причина, затоа што ако го веднаш го ставиш на скара, се случува она... Се случува да добија да стане како кифла. Баш така, баш како кифла. Баш како кифла. Значи, денеска Тони, што ќе готвиме? Денеска ќе приготвуваме, значи, краб. Ала Имес. Ала Имес. Да. Уловен во нашиот базен. Ето така, што ни треба? Ни треба Имес, како ресторан. Ни треба краб од базенот на Имес. И ни треба скарата на име за да го приготвиме ова. Значи, Тони како готвач. И Тони како готвач, браво Тони. Ако не се пофалиш сам себе си, никој не те фали, да знаеш. Океј, што оди со крапчето? Значи, пекарски компир кој го правиме ние овдека, златно варево и декорација на лимонче. Навистина, иако рано утро, прекрасно, лимонче, варево. Сега јас и Тони се селиме. Значи, еден метар, метар и пол полево. Сите камери се селат исто метар, метар и пол полево, светлата се селат метар, метар и пол полево и го снимаме новиот сет каде што крапот оди на скара. Тони повели, фати се за приготвување на крапот, кој што инаку... Да, на скара оди, така? Да, прво на скара. Значи, овој крап, покрај тоа што се... Нарекува нели краб Имес, има едно интересно име, златен дабар. Да. Не, сега кажавме дека е... дабар тешка работа да се стави на скаричка, но генерално откај доаѓа овој? Ова доаѓа, тоа е многу добар пријател на собственикот на ресторанот. Така. И искрено ви кажам, највише он го конзумира. Значи, тој го викам... заслужил да се да, да се нарече по заслужил. По негова желба. По негова желба. Добро, ама дабар, има логика, вода и така натаму и така натаму, златен дабар. А да, он кога го видал вака голем 3 кила, колко дабар да сте ми донеле. Да. И тоа златен дабар. Крапот е при крај, така Тони? Да, мислам на првата фаза, на скара фазата. Сега треба да дојде во или во ова тавче со овие дрвени летвички. И Тони, ајде. Ајде да мускули малку. Редната таму ние, значи, ќе го ставиме крапот. Тоа е веќе готово, не солиме, не правиме ништо. Така.
драги мои пријатели, сонцето надвор грее, ние сме готови со златниот дабар. Дабарот не чека да го пробаме, а тој дабар е еден прекрасен краб во ресторанот Ибис. Ето така, ќе оставиме малку и за екипата, но сосема малку. Значи, ставаме лимунче. Има една стара пословица српска, ја сакам да ги цитирам, вика: татко да јаде, на ќерку да не даде. Море на цела фамилија да не даде. Гледам, на вистина изморено.